На иницијатива на почесниот конзул на Република Србија во Охрид, 50-тина маратонци од Охрид трчат, ќе бидат дел од Белградскиот маратон. За охридските тркачи конзулатот обезбеди 50 ноќевања за два денови и превоз. Спортската манифестација се одржува овој викенд, а целта е културно и спортско сплотување на двата народи. Тоа ќе придонесе и за посебна кохезија и поврзување на двете значајни спортски манифестации. Овие работи се една најбитна спона меѓу народите за заедничко дружење, а тоа ќе роди и еден посебен плод на сите граѓани, како и економијата, а и секако на иницијатива од општините Охрид и град Београд ќе се склучи и уште едно поблиско поврзување со тоа што ќе работиме на побратимување, со тоа да станеме стратешки партнери во сферата на туризмот, економијата и секако нашите традиционални, идеални односи кои се створија низ овие векови и се покажаа, докажаа, а во иднина ќе бидат уште поцврсти. Спортот ги урива границите и ги зближува народите. Присуството на охридските маратонци на Белградскиот маратон ќе биде почеток за подлабока соработка во иднина, велат од Охрид трчат. Јас верувам дека ова ќе е почеток на една долгорочна соработка, која што со тек на време, нели, не само преку нашето учество во Белград, него и преку учеството на белграѓани и на Србите од цела Србија, значи на Охрид трчат и на сите спортски манифестации во Охрид кои што ги одржуваме, овај, ќе ја збогатиме нашата, нели, соработка и со тек на време, овај, ќе изградиме едно стварно убаво пријателство кое што ќе биде на бенефит, нели, на двете држави. На трките од 10 километри и од 21 километар ќе имаме наши учесници и на рекреативната трка од 2,7 километри. Така да, престојниот викенд од 20 до 23 април, охриѓани ќе се дел од Белградски маратон, како што кажа Иван, над 10.000 учесници, односно ова е рекорден број на учесници на Белград маратон и ќе ни биде чест и задоволство да го испромовираме не само Охрид трчат, воопшто и Охрид и Македонија на овој Белградски маратон и оваа соработка да продолжи, ќе продолжи во иднина со цел белградските тркачи, српските тркачи да бидат учесници и на Охрид трчат, меѓутоа и на сите спортски манифестации кои што се одржуваат во Охрид. На Белградскиот маратон ќе има и Експо саем, каде ќе се промовираат трките од целиот регион. На него се очекува да продефилираат повеќе од 20.000 посетители, а Охрид трчат со брендиран штанд ќе го промовира градот Охрид со цел да се привлекуваат што повеќе туристи.